Centar za odnosi sa javnosti pri Univerzitetu Goce Delčev Vučić, sostav je Универзитетското радио и се разбира студиото на Универзитетската телевизија УГДТВ. Продолжува со серијата разговори со деканите на факултетите и академиите при Универзитетот Гоце Делчев, со цел представување и доближување на студиските програми, на можностите, се она што е интересно за евентуалните идни студенти на Универзитетот Гоце Делчев. Од сите факултети со најмал стаж некако се академиите, филмската и ликовната, а и најспецифични со оглед на тоа дека не може да се очекува дека на филмската академија, например, ќе се запишат студенти како на медицинскиот факултет или на економскиот во бројка. Меѓутоа, тоа носи веројатно и спецификата на работата со овие студенти, која се работи со многу малку студенти. Во представувањето, за сите вас кои што се интересирате за филмската академија, секако ќе ни помогне деканот на филмската академија при Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Антонио Митрикевски, режисерот кој што сите го знаете по филмовите кои што ги има и по многу други специфики, со што се разбира и самиот дава придонес за популаризирањето на филмската академија и она што ќе се понуди. Професор Митрикевски, добар ден, добро дојдовте во нашето студио. И да ја представиме некој филмската академија, може би да започнеме од она што е вашиот мотив да се нафатите да работите на филмската академија во Штип. Благодарам за поканата. Па точно рековте, три семестри работи филмската академија при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Али морам да потенцирам за тие три семестри се направи на вистина филмови кои се вредни. Беа прикажани на неколку фестивали при селекција, меѓу другото и на Манаки, значи во една меѓународна студентска програма. Се надевам дека ќе правим уште поубави филмови и ќе биде навистина успех за понатака, за иднината на македонската кинематографија. Што се однесува до бројот на студентите, како што рековте, филмските академии во светот во една година во просек не примаат повеќе од 5 до 7 студенти. Затоа што доста се специфични овие студии, фактички бара филмот бара техника, екипа, бара монтажа и сето тоа ги прави навистина скапи овие студии. Така да обавезно треба да се има приемен испит, пошто се работи нели за доста одговорна професија. Студентот треба да биде обучен апсолутно да може психофизички да сними игран филм, што доколку ги помине овие факултетски обуки, да ги наречам во прв циклус, гарантираме дека студентот ќе има знаење да сними документарен филм, краток игран филм и доколку има психофизички диспозиции и игран филм. Ако дозволите да продолжам, повелете. Што се новини за разлика од другите школи кај нас. Значи, новина е што тука студентите учат, има професори по документарен филм. Потоа учат посебно телевизија, го користиме студиото при УГД, што има професори за телевизија. Така да студентот после втора година на дипломскат испит може да одбере што ќе биде неговата специјалност, дали ќе работи во телевизија, дали ќе се одреди на документарен филм или дали ќе се одреди на игран филм. Тоа е една новина која дава можности нели да оваа филмска академија навистина обучи добри кадри. Понатака причината е што се отворија студиски програми, ако смејам да продолжам без да така, прашате. Така, како што забележувам, од 2014-та акредитирани се филмска продукција, филмска режија и филмска музика. Дали се активни сите три студиски програми? Сите три студиски програми се активни. Филмска музика, тоа е прва студиска програма во Македонија. Значи, многу сме стрекни, затоа што студентите нема потреба да студираат надвор од Македонија. Во Белград, Софија, Романија,
Лондон, Париз, затоа што имаме навистина добри професори во Македонија. По музика пред све талентирани и светски признати е. Така да оваа филмска академија сака во иднина да отвори студиски програми кои ги нема во Македонија, а кои се многу важни. Се однесува на тон, кој веќе студентите ја учат, го учат тонот. Филмска анимација, филмски трик. Ние денеска не можеме да замислиме еден филм без филмски трик. Знаеме технологијата колку навлезе во самата филмска уметност. Еве, гледавте вчера се доделуваат Оскари за филмска анимација, за филмски трик и така натака. Така да, студиските програми ќе бидат во развој, апсолутно, и морам да потенцирам дека се работи на вистина за скапи студии. Значи, ректоратот помага колку што може да се одвоја средства за филмската академија. И верувам дека ќе продолжиме со уште по квалитет. Интересно е експонатите. Филмска музика, една таква студиска програма. Дали и тоа значи дека таа насока ќе се развива со студиски програми што нема, за да може да се одговори на заинтересираните студенти? И воопшто што во смисла значи отворањето на филмската академија, а со оглед на тоа извод што досега има заинтересирани? Така, едно причините да се отвори филмската академија баш е отворање на нови студиски програми кои ги нема. Тоа напомнам да не е студентите да студираат. Затоа имаме квалитетни професори. За тие студиски програми кои нема квалитетни професори, може би имаме квалитетни професори, ние треба да со значени филмски професори од Романија за одреден период. Самите студиски програми се потребни за да се направи филм во Македонија. Значи, ние мора да мислиме за едината на Македонија, затоа е отворена Македонија при улица. Пробираме тери, помладиот средшколец, ко сака да биде режисер, нели глумец. Прво, не знае што е режисер. Прво, не знае што е случајни студенти, кои се изненадени, не знае што е. И мора да пизам дека првата сетин не завршуваат сите. Што и нормално така, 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 свет. Так. Така да доход паѓаат, и сами се кажуваат, доколку не нема време, значи напорна, една одговорна работа е и не сите бидат режија и после во училиште. Имаме нормално студенти кои имаат и кои знаат кои зашто ќе се фолија знаат на програма да одат. Имаме вистина добри програми, така камера е на гонопност, така монтажа, филмска монтажа, филмска музика, анимација, не само филмска режија. Значи, еве, сакам да кажам на идните заинтересирани студенти дека не мора да одбрата филмска режија во својата резерва. Најмурна филмска режија. Значи, 90% се на приемени од студенти филмска режија. Значи, препознава тоа нешто друго што има како да. Па, тоа е добро, да година изучуваат све и може студентот нели да премија другата листа. Што е добро. Али би сакал да напомнам, уште да повторам, филмска уметност се состои не само филмска режија, филмска фотографија, филмска монтажа, има тука работа со звуци, има тон, анимација, значи се тоа прави филм. Не можеме ние Македонија да направиме навистина филмска уметност за еднината доколку не ги обучиме сите тие кадри. Каде најмногу и како доаѓате до информации како факултет и вие како режисер до заинтересираните за студирање, бидејќи, како што реков, специфично е. Еден помал круг на средношколци би се одлучил и треба да дојдеме до нив. Дали вие имате сознание што се случува во овој свет на уметноста, практично, подготовка? Вака, филмските школи стануваат популарни во светот. Во Америка, учат во средните школи, во резен предмет филм. Во Австралија бев сега Сиднеј на фестивал, ме покани во основна школа држев презентација, што е филм. Зато, филмот влезе во нашите домови, во наша спална соба, во наша дневна соба. Нонстоп гледаме филмови, телевизиски, документарни, програми, телесери. Сето тоа бара веќе обука. Сето тоа бара, еве како имаме програм телевизија сега. Студентот е веќе обучен да снима интервју, да снима спортска утакмица, да снима реклама, да снима серија. Нели? Имаме одсек сценарија на тази забавана. Со драматурија. Така да работи на вистина да е една озбилен пристап во оваа филмска академија. Бидејќи ќе ги интересира сигурно сите оние кои што би сакале да се запишат на филмска академија, тоа е филмска академија, сепак телевизијата е во огромен подем во целиот свет, па и во Македонија. И веројатно од аспект на евентуално ангажирање во иднина, вработување практично на екзистенција, затоа што на крајот на краиштата тоа е целта да се работи во иднина и уметноста, меѓутоа да се заработува, да се живее,
Дали тоа значи дека голем дел од нив би можеле видни да си ја најдат, да си го најдат екзистенцијата и днината и во телевизиите во Македонија? Апсолутно. Колку се прилагодени програмите видете, на тој дел? Апсолутно. Значи, 80% од завршените студенти од Филмската академија работат во телевизиите. Сите телевизии бараат дипломирани кадри. Така да никој студент не останал без работа. Многу по-лесна е екзистенцијата на еден филмски работник, неголи за студенти кои се чуваат на студиски програми, значи на 500-600 студенти. Затоа што тука се работи за заедно. Тоа се барани кадри, така? Апсолутно. Студентот го учи занаетот. Студентот учи да биде снимател, така, тонец, аниматор. Со тој занает кој го дава Филмската академија, он може да работи не само во Македонија, он може да работи низ целиот свет. Значи, сите студенти мои, јас сум на 25 години професор во Македонија, сите студенти кои завршиле, сите имаат обезбедена екзистенција. Некогаш играат на екзистенција. Реклама, јас знам група на мои студенти по камера, си формираат своји екипи и снимаат реклами. Со тие реклами, они заработуваат многу повеќе пари од режисер кој чека, нели, да сними игран филм еднашка на 5 години. Така да се формираат групи, приватни предпријатија се формираат после, во кои има сценарист, режисер, може да има нели монтажер, снимател, снимаат документарни филмови, снимаат реклами, спотови, музички, апсолутно. Занает кој што ќе го добија тоа. Ова е занает, да, се академија. Работи, се работи за занает. Е, сега, за време на студирањето, многу интересно, споменавте дека снимаат филмови кои што на фестивал. Тоа е начинот на кој што се работи, имаат практична работа. Колку, например, оној студент кој што ќе сака да се започне да смета дека ќе може да реализира свој да направи филм уште додека студира. Зборуваме за кратките филмови, зборуваме за форми кои што може да се дозволат за време на студирањето. Да. Значи, студентот секој семестар снима филм. Првата година студентот снима слободна или краток игра филм. И тука го оставаме студентот да сиска, да видиме кој е неговиот афинитет. Во вториот семестар студентот се учува за документарен филм. Третиот семестар студентот снима филм со зададени параметри. Тоа се вика потера. Да го изучи ритамот, да врста на акција. Тука има одредени параметри со неколку глумци, без диалог и на крај да има убиство. Четвртиот семестар филмот снима игран, главен за втора година, краток, слобна тема, без зададени параметри. Нели? Петиот семестар студентот снима филм, адаптација, да изучи адаптацијата во литературно дело. Понатака, му останува документарен. Тоа е филм, игран и документарен. Паралелно, од овој семестар, почнува секој студент да изучува телевизија. Значи, ќе работи во оваа телевизија. Значи, ќе учи во оваа телевизија, ќе обслужува оваа телевизија, за да он утре може да работи во која било телевизија надвор. Значи, тие се тие принципи на реализација. И во текот на студирањето ќе продолжи ли праксата на посета на позначени филмски фестивали во Македонија и надвор и праксата на една годишна промоција, проекција на филмови кои што ги направиле студентите? Фестивалите ќе продолжат апсолутно. Значи, пракса има студентите, они мора да одат на тие фестивали, мора да одат на снимање на филмови, значи, одат не само кај професорите, одат, еве сега беа на Златната петорка, на самото снимање. Голем дел од професорите воедно со мене, ја ке почнам да кажам игран филм, обавезно ке доваѓа на практика, на пракса. Значи, мора он да ја заврши таа пракса, да му се даде подпис. А што се однесува до фестивалите, студентот мора да види каде е, во светски размери, да види како снима другите школи. Нели? Врз што обрнуваа внимание? Оти, јас, една од идеите, бидејќи сум еден од основачите на оваа филмска академија, идејата е да се формира школа на ангажиран филм. Јас тоа го кажувам и на колегите мои, на професорите и на студентите. Ние мораме да учиме
да истражуваме во филмот и да ја бараме вистината. Фактички тоа е филмската режија. Барање на вистината. За најето студентот ќе го научи. Али начинот на мислење, да истражува, да ја бара вистината, тоа непрестано мора да го работи. Видете, ние се базираме, оваа школа би сакал да се базира на италијанскиот неореализам, на барање на вистината. Видете што направи Романската филмска школа. Сите фестивали задниве години низ Европа земаат награди од Романската филмска школа. Покажува ке таа вистината. Не може студентот доаѓа, он гледа холивудски филмови, мисли, сака да прави филм холивудски, не знам, Одисеја у свемир. Блокбастер. Не може, тоа е, тоа не ходи у Холивуд. Тука мора да се прилагоди на таа европска кинематографија и да, и да биде спремен утре да може да работи во Европа. Значи ли тоа дека очекувате да излезат добри кадри од филмската академија? Апсолутно, имаме веќе добри кадри. Ја да не ги именувам студентите, али навистина имаме многу, многу талентирани студенти. И се разбира дека, веројатно за сите кои што би посакале да се запишат на филмската академија, предизвик е и веројатно и мотив и името ваше и името на другите кои што се кадри овде. Што работите во моментот? Убаво е, благодарам, убаво е професорот да има играни филмови. Значи, јас покрај тоа што сум, што имам академска кариера, сум доктор и книги издавам за филм, јас имам играни филмови, што е многу добро за искуството, за целата академија, за студентите. Значи, едно е теорија, имаме теоретски предмети, нормално, теорија на филм, историја на филм, али предметите 90% се практични. И мора студентот тој занае да го научи, совлада, оти занаето. Мора да го, филмската режија, филмската уметност бара занает. Година, две, он уште не го знае занаето студент. Мора да го совлада. И само со работа. Филмот се учи со, на школо, со снимање, али најмногу со снимање. Можат ли да очекуваат студентите едни и актуелни дека може би ќе одат да наработат и на вашиот нов филм? Да, да, јас, може би, јавноста знае, припремам еден голем филм во копродукција со Енглеска и Србија. Тој е филм «Цар Самуил». Бара големи средства, значи уште не се знае дали ке целата работа ке и кога ке почне, али веќе сме во преговори да Red Production од Србија во копродукција со Енглеска ни помогнат на вистина со 80% од буџетот. Тој филм ќе се снима неколку месеци, да не кажам повеќе месеци, самото снимање. Студентите ќе бидат присутни и на снимање, и на монтажа, и на томска обработка. И мора да се каже уште една работа, дека ние немаме кадри во Македонија за постпродукција. Тоа е читање на светло, знаете вие, нели, филмот так. На крај кога се нивелира светлото, микс тонски, сето тоа филмската... Не се работи во Македонија, така? Не, ние ги носиме пари, тоа се 100.000 евра, ги носиме во Полска, или во, не знам, Хрватска, или на Запад. Апсолутно се работи за програми кои мора да се... Мора да има државата слух да ги отвори тие програми. Може би токму на Филмската академија во Штип било добро, сигурно. Па ја мислам дека има услови и штета да не се отворат. Јас имам од ректорот разбирање, се надевам дека ќе имаме и од погоре разбирање да се отворат тие програми кои ги нема во Македонија и Македонија троши енормни средства да ги праќа своите филмови на постпродукција на двора. Одличен предизвик за да се создадат уште подобри услови за нашите студенти. Декане Митрикиски, ви благодарам за разговорот и представувањето на Филмската академија, но и на оно што го подготвувате вие како режисер. Благодарам многу. Благодарам исто.